Добре дојдовте во За или против. Јас сум Љупчо Цветановски, мој денешен гостин е професор доктор Васко Шутаров, политиколог, дипломат, колумнист. Добре дојде. Добро ве најдов, Љупчо, и вас и вашите гледачи. Васко, Македонија троши милиони, Османи се чалами не баре да не беше тој, немаше да имаме министерски состанок на земјите членки од ОПСЕ во Скопје. Го прават она што најдобро го прават, направија многу тендери на фирми кои што се донатори на партиите, видовме многу работи и најмногу од се видовме, буквално кажано, многу чалам и многу само промоција за еден состанок кој што е дел од редовно, ротационо председателство, направија фама, не баре да не беа Ковачевски и Османи, ништо од това немаше да биде. Денес ги следам со посебно внимание настаните поврзани со нашето домаќинство на Министерскиот совет на Организацијата за европска безбедност и соработка. Некогаш едно време кое јас го паметам, тоа беше една многу моќна меѓународна организација која што се грижеше за најмногу за мирот и безбедноста во Европа, КЕПС, Конгрес за европска безбедност и соработка, со формати тогаш од типот на Джералд Форд, американски председател, Брежнев, советски прв човек на комунистичката партија, со силни документи кои што значеа просперитет, безбедност и мир во Европа. Хелсиншкиот завршен документ од 1975 година и донесе на Европа долгорочни перспективи да попушти детантот, напнатоста помеѓу тогашните светски суперсили, Источниот блок и НАТО. Тогаш Југославија беше сериозен учесник, партиципиент во тие преговори за создавање на оваа организација. Нашата држава несомнено имаше многу бенефити од Организацијата за европска безбедност и соработка. Тоа е најголема регионална европска конференција и формат во кој што учествуваат многу држави и од Северна Америка и од Азија. Не е за подценување организацијата, но моментот во кој што се случува да се одржи Министерскиот совет во нашата држава и во нашиот главен град се и најлошите моменти на оваа организација. Фактички организацијата е која што е замислена како форум за дебатирање по безбедносни, политички прашања за правата на малцинствата, за слободите на медиумите, за следење на изборите. Нашата држава имаше многу бенефити, не случајно. 10 дена после атентатот на нашиот поранешен председател, некаде 12 октомври 1995 година, ние станавме членка на Организацијата за европска безбедност и соработка. Сам по себе настанот може да биде престижен кога се случува посебно во една држава која што е политички стабилна, економски просперитетна, на план на владење на правото просто совршена, на план на заштита на човековата средина средена, на план на слободите и правата на медиумите да котира високо, што во моментов Македонија не е. И Македонија, за жал, ја дели судбината на Организацијата за европска безбедност и соработка. Денот Д го најави денес министерот Бојар Османи, не знам од кои причини. Денот Д... Како може да биде Денот Д? Денот Д, тоа треба да значи дека на се друго што ни се случува, не е средено во една држава, како што не е средено. Треба да седеме на темпирана бомба, да се крева помпа, дека тоа ни зависи целата наша иднина, целата наша радост, наша благосостојба. Зошто ги споменав овие нешта кои што нашата земја во моментов не е. Имам чувство дека ОПСЕ се најде како џокер од ракавот. ЕУ и НАТО веќе се потрошија како дефокус за сите граѓани на државата, на Република Македонија, и сега наеднаш го излековме ОПСЕ како нешто што треба веќе барем 2 месеци насилно да не оптеретува, оти ќе се случи таа конференција. На страна тоа што ние сме само домаќини, ќе беше многу добро, освен оваа многу скапа манифестација, очигледно прескапа, и тоа еден ден ќе се забележи, и тоа гостите кои што ќе пристигнат веќе го знаат, дека има многу контроверзија околу тендерите, околу нивниот скап престој. Ние требало да се покажеме пред гостите, да не се брукаме.
гостите треба да ја видат ситуацијата во Македонија и во Скопје реална. каква е. Да. Што ако во четврток воздухот биде презагаден како што обично е? Што ако се случува и испраќам уште една лоша порака, затварањето на градот, меѓу другото предпоставувате Скопје не е безбедно место за живење. Праќаме лоши пораки, а добра порака ќе беше наместо овој личен пиар на министерот за надворешни работи. Јас знам дека зад него стои еден многу солиден тим дипломати, кои што некои од нив и лично ги познавам, и знам дека ја завршија целата работа, но на крај ќе се кити со и ќе се кочопери министерот кој што имам чувството и не ги разбира процесите, да ги разбираше и да беше сериозен домаќин како што е председавач цела година на овој завршен министерски совет. Освен информацијата дека нашле за среќа председавач со следниот период со Организацијата за европска безбедност и соработка, Малта прифатила. Така, да. Ќе беше многу добро на оваа бројна делегација гости, високи гости несомнено, да им се покаже онаш по што ќе ја паметат Македонија. Не видов во програмата дека некој е силно заинтересиран нешто да покаже од културата на Македонија. Денови во Ману имаше една изложба, многу скромно рекламирана, но исклучително важна, делата од Дебарско-Мијачката зографска школа од Дичо Зограф. Замислете, тие делегации што ќе дојдат и ќе бидат сместени овие неколку дена, да ја посетеа барем таа изложба, да им покажеме што имаме од култура, што имаме од традиција, што имаме од обичаи. И Македонија да ја врзат и да го понесат тој впечаток за Македонија како земја која што не е позната само по тоа што за жал во моментов е позната. И втора работа што можеше да очекуваме од добар министер за надворешни работи, ако ги менаџира и ако ги држеа сите работи во малиот джеб, да кажеме, да подготвя документ во кој што во оваа конфронтирачка, во секој случај сериозна, комплексна меѓународна сцена која што во моментов се престројува, фактите и фигурите на таа шаховска табла се поместуваат, барем да се зацврстае позициите на чувствителниот Западен Балкан, барем во соработка со колегите од Западен Балкан, да подготвиш еден документ во кој што организацијата во каква таква кондиција каква што е сега ќе гарантираше на ниво повеќе безбедност на ова подрачје на Европа кое што е секогаш трусно, секогаш со замрзнати конфликти, секогаш со еден потенцијал за немири, за непредвидливи ситуации. Тоа не го слушнавме, освен силното. Мене ми личи, ќе си дозволам, иако не звучи можеби најсимпатично и најдобро, сето ова како на времето од историјата познато кнезот Потемкин, знаете вие, се правеле фасадна дипломатија. Да изгледа дека е севрет, дека за тоа да стои нешто многу празно, нешто од кој што нашите граѓани на крајот на краиштата нема да имаат ништо да им остане трајно, освен тоа дека 2 дена нема да работи јавната администрација, нема да работат, замислете, образованието и си на видел крајот вакво нешто во светот еве како јас не дипломат, како човек што ги разбира овие работи. Јас сум шетал низ светот на многу поголеми настани каде што биле шефови на влади и премиери, никогаш ништо не се чувствувало. Замислете, Скопје ќе биде буквално 2 дена, тоа до 12 часот едниот ден, вториот ден училишта нема да работат, администрацијата нема да. Што личи тоа? Не баре Генерално собрание на Обединените нации да правеа со тие 180 земји, па немаше да дојдоа шефовите на државите, 57 министри плюс некој од страна, 70 на делегации доаѓаат. На што личи ова да затворите град 2 дена буквално? Паметам, Љупчо бев студент во време на Југославија. Белград тоа беше една од посилните политички академии, да кажеме, за дипломатија. И како студенти бевме праќани многу често како практиканти, како луѓе кои што ти помагаат на светски конгреси, на Интерпол, собири на неврзаните и така натаму. И не паметам таква помпа, иако тогашната држава беше сериозен играч, не само во европски, туку и светски формат. Неодамна деновиве слушнав исто од министерот дека ова е најголемо политичко случување, најголем политички собер во историјата на Република Македонија. Не е точно. Јас паметам, бев пратеник во собрание, толку тивко и без толкава помпа,
Веќе се починати поранешниот претседател на собрание, ќе ги спомнам Љубиша Ѓоргиевски и поранешната министерка Илинка Митрева, тогаш прв човек на Комисијата за франкофонија. Во Македонија се одржа парламентарно собрание на сите држави од франкофонијата, 77 парламентарни делегации, без помпа, многу скромно, со една човечка димензија, со една убава и културна и јавна дипломатија, промоција на Скопје и на Македонија. Есенска сесија на парламентарното собрание на ОПСЕ се има одржана во Скопје. Македонија има представено но на неколку... без популизам и не без се таков знае, пиар. не се сеќава. На крај ми се чини никој, дека самиот министр ќе биде жртва на собствениот пиар. Гледам, ја нема таа кондиција да издржи, тоа ќе бидат бројни средби на многу делегации, во кои што им стискам просто палци да не се изгубат и барем овој пат протоколот да го потковат, да не погрешат и со знамињата, и со химните, и со излитените црвени патики и некои работи кои што оставаат лош печаток, а странските дипломати забележуваат просто се. Тие многу добро знаат и што значи за еден странски дипломат кога гледа дека град се затвара 2 дена. Што значи ова од безбедносен аспект, еве? Кога гледа дека градот 2 дена буквално не функционира заради одржување на нешто. Па нели бевме безбедна земја, нели сме членка на НАТО? Од ниеден Што аспект веќе не. Лјупчо не е добро Да. тоа. Секој дипломат, посебно новата генерација дипломати кои што се обучувани за јавна дипломатија, тоа претпоставува непосредни контакти, ненаместени Така. контакти Да. со обичните граѓани, среќавање со... Може да ги праша некој тие вечери, и тоа е сосем легитимно право, каков културен настан има Скопје во моментов, каква понуда од тој тип. Така. Ми се чини оти никој со тоа во моментов не се занимава, освен што Скопје треба да биде затворен град, да биде контроверзата многу поголема, многу често се спомнува рускиот министер за надворешни работи, за кој што до последен момент нашите први луѓе на дипломатијата не знаат дали ќе дојде. Да, веројатно ќе дојде. Русија е земја основач на Организацијата за европска безбедност и соработка. Основана е базари тоа што Русија била и сега, и воена, и политичка, и секаква друга сила. И ќе биде многу интересно, еве коинциденции, само во Русија постојат затворени градови. Тој пример го следат и Кина и некои други држави, постојат градови со број и без улици, само град како број. Тоа се градови кои што во себе кријат тајни за технолошките можности на државата, воена индустрија, технолошки, космичка, вселенска и така натаму. Други такви затворени градови нема, ама еве коинциденција. Плашејки се и бегајки од Сергеј Лавров, ние го затвараме градот како некои градови во Русија од минатото, а и се уште ги има такви низ светот, за жал. Коментар на сумата која што се троши 5 милиони официјално, неофицијално е многу повеќе. 2 дена администрацијата буквално нема да работи, а едниот ден до 12, но пак нема да работи. Колку пари се всушност во игра? Кога ќе се соберат, сигурно ќе стигнеме до 10-тина, 20-тина милиони. Зборуваме за земја, споредбено со она што ни се случува на полето на економијата, сиромаштијата и се, ние трошиме толкова сума, самиот ти кажа, за да се чувствувале убаво, за да се покажува Македонија. Како ќе се покажуваме насила, ќе правиме нешто што не сме. Токму тоа е поентата, јас не би навлегувал во сумите, се шпекулира за огромни суми пари, луѓе кои што имаат инсайдерски информации, сепак и од министерствата, знаат дека се тоа веќе милионски суми, колку и да обедува министерот, и тие ќе бидат скратени, јас мислам оти има многу скрени трошоци кои што нема да бидат никаде верифицирани, никаде покажани. Токму тоа е поентата. Со оваа помпа и покажување раскош, големина, треба се да фокусира јавноста од тоа што секојдневно и се случува. Да заборави дека тргнале во маркет по 5 намирници, а се вратиле со 3. Да заборават дека на детето кое што им побарало 200 денари му дале 100. Да заборават луѓето дека прескокнале овој пат месец да платат белешка за струја, па ќе им се насоберат 2. Гревовите и срамовите се бескрајни заради тоа што со оваа помпа, со ова силно трошење пари, освен што го иритираат сопствениот народ, освен тоа што мислат од и себе си прават некаков личен пиар, нештата ќе завршат во сабота, државата ќе продолжи да функционира,
со истите маќи, со истите проблеми кои што се соочуваат со граѓаните. Имам чувство дека немаат допир со реалноста, немаат допир со вистинските маќи на своите граѓани, немаат допир со реалните проблеми со кои се соочува државата, и оваа конференција ќе им даде цела недела можност да дефокусираат, да покажуваат големина, да покажуваат дека се достојни на луѓето, на министрите со кои што ќе разговарат и кои што ќе ги примат. Јас ви кажав, убаво ќе беше и ќе беше простено се, ако после оваа конференција нашата држава и регионот имаше еден документ. ОПСЕ правно обврзувачки документи не продуцира, но политички задолжителни документи да. А ако за нашата земја и за Западен Балкан, кои што се наоѓаат во исклучително деликатна и постојано сензитивна состојба, на крајот се направеше документ кој што ќе не, ако ништо друго ќе го концентрираше вниманието на нас или ќе подигнеше нивото на некаква меѓународна поддршка од безбедносен аспект, ќе беше многу добро, но се сомневам дека ќе имаме такво финале. Колку има тука една доза на предизборен популизам, колку се тие великодушни па ги пуштаат буквално од администрацијата да се одмараат ден и пол, школите ќе се распуштат исто така, децата што одат втора смена нема да одат 2 дена, едните ќе одат само еден ден или од тие 2 дена. Колку има популизам во целата оваа приказка настрана правењето драми, тоа го гледаме веќе на сите звона буквално се случува. Па јас мислам дека заради тоа што денешните вести содржат баш информации кои што одат во тој контекст, меѓу другото паралелно со помпава дека денот е денот Д, отиде информација дека 400.000 семејства со новиот буџет ќе бидат субвенционирани, помагани и така натаму. Се оди кон тоа, и веќе почнува предизборната еуфорија, се оди кон тоа, е момент веќе за купување наклонетост, купување симпатии, купување доверба. Мисламоти се лажат, мисламоти совршено се лажат. Луѓето веќе имаат донесена одлука и знаат точно каде им е местото на оваа владеачка структура. Сакаат што побргу да ја испратат во историја, не можат повеќе да ги гледат, не можат повеќе да ја поднесуваат таа ароганција, таа надменост, таа несолидарност, тоа немање емпатија кон вистинските проблеми на граѓаните. Има една поговорка која што вели на сиромашниот дај му пред да ти побара, со тоа и самодовербата му ја јавиш. Секое подоцнежно помагање ти го повредуваш 2 пати. Или измолената вода не ја гаси жетта, како велат. Влада е сиромаштија во оваа држава. Лево ориентиранава влада си го стана спротивност од се она што треба како лево ориентирана влада, иако веќе тие идеолошки рамки се надминати. Македонија и по устав е социјална држава, но за жал веќе толку осиромашена, со толкав број осиромашени граѓани, и мислам оти се ова што се случува и ќе се случува до објавувањето на изборите и потоа ќе биде во функција на некакви потези кои што ќе значат, што се нелегитимни во секоја нормална демократија, во секоја нормална држава, да се работи на тоа да се купуваат симпатии, да се купуваат гласови, што е една од обврските на Организацијата за европска безбедност и соработка. Да се сетиме само на ОДИХР, колку многу се наоѓаше во години во кои што имавме и проблематични или избори кои што може да бидат исклучително проблематични, па и на план на купување на гласови. Така. Зборуваме за 520.000 луѓе кои што живеат со 200 денари дневно, зборуваме за 70.000 луѓе кои што живеат со 60 денари дневно. Истовремено имаме оваа раскавашаност, нели, и нивна опуштеност со народните пари за ОПСЕ, но имаме една друга димензија, ти пишуваше за тоа, за онаа туристичка екскурзија раскавашана, за оној азди што се случуваше во Белград, каде што при ваква ситуација во државата имавме премиер седнат на астал со рацете, да не речам и со нозете во вис, насмејан, па пееше песни, па пиеше вино и се забавуваше прекрасно неколку дена со една цела делегација, нешто што исто чинеше многу пари. Приказката за срамот и за безсрамијата. Пишувам за тие категории на елементарни примерни емоции од кои што како мноштво граѓани ги носиме
И за среќа, повеќето од нас не се вакцинирани од срам. Околу овие податоци, Љупчо, што ги споменувате, за мене се поразителни. Ние, колку и да мислиме, оти живееме нормално, оти преживуваме, оти можеме да планираме, оти можеме да си ги направиме животите нормални, далеко сме од тоа, а овие показатели токму тоа го покажуваат. Да имате еден сериозен податок од меѓународни организации дека 520.000 граѓани, ваши сограѓани, живеат со 200 денари на ден. Тие 200 денари на ден преведени во продукти се 1 килограм домати, 1 векна леп и 100 грама сирење. И 70.000 луѓе кои што живеат со 60 денари на ден. Тоа е еден леп и една паштета поделена на 3 оброци. И во исто време имате влада која што се однесува како да е влада на некоја богата скандинавска земја. Покажуваат секој има право на своја забава. Секој приватно може и да се повесели, да си даде одушка. Но за државни пари, во овие времења, во овие години, во кои што 600.000 луѓе се во делумна или комплетна сиромаштија, да се понашате така, србите имаат израз бахато или раскалашно, неодговорно, несолидарно. Тоа е точно да бидете вакцинирани од срам. За жал, нам ни се повторуваат циклуси на владење, во кои што се здружуваат луѓе, кои што се исто така вакцинирани од срам и се исто така вакцинирани од совест. Јас во една од колумните пишував, тоа се веќе и научни откритија, на еден канадски доктор на науки кој што вели ги има 10% меѓу луѓето, луѓе кои што имаат точно таа психолошка девијација да немаат развиена совест. Но без срам, без совест, како очекувате некој да владе и да управува, а да има чувство на солидарност, грам емпатија, да пати со своите сограѓани. Тоа е уште од антиката, кога политиката е дефинирана како наука. Вели срам и праведност треба да има секој оној кој што се нафатил да се занимава со јавна функција, со јавна дејност. Ова што ние го гледаме е комплетно отсуство на срам, комплетно отсуство на совест, трошење како за последно народни пари. Сето тоа што се случува, овие баш баханалии би ги нарекол. Еднодневни или дводневни во соседството, во кои што правите македонска вечер за илјадници луѓе, во исто време точно тоа да го иритирате сопствениот народ, да го натерате сопствениот народ да се срамува од вас. Тоа е тој трансфер на срамот од безсрамните кои што владеат кон нас, кон останатите кои што за среќа сме мноштво, а носиме некаков елементарен срам, заради тоа што имаме чувство. На тој собир во Белград, на тоа виновизија, јас си напишав во колумната за чудо, и не ме чуди, јас велам за чудо, иако не ме чуди, лекција за срам и совест им одржа оној кој што не беше присутен. Албанскиот премиер Еди Рама, кој што точно поентираше со една реченица во која што велеше: не може нам да ни биде добро, ако на нашите најблиски и нашите соседи не им биде добро. Па не знам тогаш како на нашиот премиер Ковачевски толку му беше добро таа вечер, да мораше да крене раце пред цела јавност. Има уште еден момент. Има уште еден момент, но тоа го ставам сепак во графата политичка недоветност. Александар Вучич е пред избори во Србија. И они, сакајки или не сакајки, или не мислејки, или со толкаво умешност на нашата дипломатија, влегоа на ден пред кампањата во предизборната кампања на Вучич. Пиарот на Александар Вучич работи кон тоа да он биде што понепосреден, што подуховит, со душа, меѓу луѓе, а нашиве му помогнаа во тоа. Несомнено му помогнаа, давајќи се од себе, но изгледа како шарлатани, како палјача. Што таа, буквално кажано, демистификација можеби на целата приказка значеше за Ковачевски? Видовме еден, да не речам баш така неотесан човек кој што неизживеан го протолкуваа многумина на социјалните мрежи, дали се во право или не, нека оценат граѓаните, но не беше еден потек. Оној потек што го споменуваш и ти со
со премиерката Брнабиш, начинот на однесувањето, што сето ова кажа за него како за личност. Буквално во тие ден-два направи 20 гафови кои што не би ги направил некој од обезбедувањето или од портирница, да не речам, но тој ги направи. Што тоа зборува за него? Направи точно тоа што и пееше, направи од себе лом. На страна што таа песна ја пееше и преборуваше по својот мобилен телефон, многумина кои што се малку повозрасни ги подсетува на едни времиња, кои што не завршија многу славно, а Вучич многу добро ги знае. Так. Второ, да во серија гафови беа. Јас ја гледав тоа требаше да биде 30-минутен пропаганден филм на владата, за една замисла, за една идеја која што само по себе не е лоша. Ако не е направат лоша, вакви политичари кои што не се дораснати. И имаше серија од гафови, многу непримерни, многу недипломатски, многу нетипични за политиката, но во суштина не господски. Странски дипломати најпрво тоа приметуваат, дали го имате во себе токму тоа господството не е од небо паднато. Тоа господството во дипломатијата и политиката не се учи на работилници, не се учи од нога, не се пишува на колено како треба да се однесува. Тоа се стекнува во животот, треба искуство за тоа. Ковачевскиот тој аспект е потполно разочарување. Од тој аспект кој што сакам да го видам за политичари што имаат волја и сакаат да управуваат со државата. Дали ова не води кон една работа? Мислевме дека после Заев нема да има ништо полошо, се појави Ковачевски, имало да се крстиме и да велиме нека биде тој што ќе следи после него натаму да работи. Дали случаен беше изборот на Ковачевски според тебе од страна на Заев, кој што дефинитивно го донесе во јавност, го презентираше, го промовираше, го шеташе по состаноци и средби со регионалните лидери, со светски лидери, го запознаваше што беше како некоја што велат стара удавача, па сега да го запознае на шега, но сепак се случуваше тоа. Дали случајно Заев го избра? Нема ништо случајно во политиката, посебно нема ништо случајно, за нито една порака, за ништо за дона што го гледаме нема случајно. Кога се октруира некој наследник, он е буквално октруиран, наместен, донесен. Тогаш секој претходен владар, деспот, сите си имаат за жал по нешто деспотско. Најчесто сакаат да биде после нив полошо, не до толку потоп, но да не ги надмине, да не ги стави во сенка. По таа линија на нештата ова беше исклучително несериозна и лоша одлука дефинитивно за сите нас, кое што требаше да го донесе и да го издржи на нога, еве боксерски издржа до крај, до Виновизија, францускиот предлог, и тоа можеше да се предвиди. Он е некој кој што требаше на нога да го издржи, да го донесе и да ни го наметне еве како наследство францускиот предлог. Ме подсетивте како изгледаат тие примопредавања на такви високи собири и во форматите на Отворен Балкан. Се подсмеваше кога го представуваа како мистер Монтенегро, се подсмеваше кога му асоцира неуместни шеги за Бугарија, се смееше, се церекаше многу за теми кои што нас, македонците, исклучително многу не болат. И наместо да најдеме во тоа некаква заштита, ние уште толку се разочаруваме во лидерите наши, кои што за жал не се избрани од народот, се донесени од некој кој што сметел оти неговиот наследник не треба да го надмине по ништо и дефинитивно го надмине само по меѓународни бисери и гафови кои што за жал не ни одат воопшто во прилог за да се чувствуваме и достоинствено и гордо што ги имаме како наши политички личности кои што не представуваат во светот. Што повеќе да кажеме за ова влада е да се вратиме во реалноста. На 25 ноември имавме хаос во саботата, повторно ги изненади снегот. На 25 ноември Македонија беше во колапс, обраќајот беше, гледаше што се случува на стража и на сите можни гранични премини, односно планински премини, тоа беше катастрофа, хаос. Ги изненади снегот на 25 ноември. Ова е владата, ова е сепак под нив се овие институции кои што треба да се грижат за нас, повторно се покаже тоа што се покаже. Љупчо, тие се пакуваат. Тие се натоварени како брод, нивниот брод изгледа како Титаник, да не се лажеме. И се надам само заминувајќи дека
нема да ја потопат и Македонија. Знаете, го тераат народот да се откаже од самиот себе. Нема полошо состојба ако го натераат народот веќе да крене раце од самиот себе. Се уште ни се нема случајно на тоа, иако интензивно и секојдневно работат на тоа. Да разочаруваат, да немаме функционална институција. Нито една институција не е функционална. Они знаат, оти мора да се заминат. И во тоа заминување просто уште толку не ги интересира што се случува, се комплетно неспремни. Еден снег најавен недела дена претходно сите читавме дека доаѓа некаква поларна. Македонија е толку мала, толку едноставна, може да се одржува и одгледува и негува и да биде функционална како еден убав, да кажеме, средноевропски град, но далеко е тоа. Ве гледате во саботата ни се случи тотален колапс, заглавени луѓе по патиштата. Ништо не ме чуди, само треба да се издржи уште малку. Дали токму ова со кое што започнавме средата на министерска на ОПСЕ е поврзана токму со ова што го спомнавме системот. Дали ќе глумат систем со затворање на градот, со неработење на училишта, на администрацијата, уште да им кажат на луѓето, аман, излезете, нели, одете некаде на викенд, ратисајте се од градов, да одглумат дека постои систем кој што го нема во држава веќе 7 години од думира, буквално кажам. Па, ако гледаме само форма, таа форма они си ја одржуваат, они изгледа дека функционираат, секој ден се некаде на терен, за жал без луѓе околу нив. Секој ден покажуваат манифестација на моќ, на практикување политика, па и практикување на дипломатија, пак без луѓе околу нив. Они формата колку толку се обидуваат да ја задржат. Но сето тоа е фасадно. Фасадна дипломатија, фасадна политика, фасадни економски мерки, фасадна борба против загадувањето во воздухот, фасадна борба против за реформи во образованието, во здравството. Каде не? Кажете ми тема за кое што може да се фатат и да поентираат дека нешто направиле. Тендери. Да, тука се мислам дека еден ден можат, ако останат и на слобода, и ако можат да долго и здраво да си живеат после се во ова што му го направи на собствениот народ, можат да пишуваат прирачници како се прават тие тендери. Ова ме подсетува на дефиницијата на космодиск, шашаво, но функционира. Ова не ни функционира, дефинитивно е шашаво. Имаме уште многу теми за отворање. Ке зборуваме за анкетната комисија, која што лоцираше политичка одговорност за мега скандалот, најморбидната афера во историјата на Македонија за онкологија. Ке зборуваме и за други теми кои што ни следуваат, за опозицијското откажување од пржинската влада, но и за она што власта не сака да го направи. Имаме уште многу теми, со нас е професор доктор Васко Шутаров. Се враќаме веднаш по рекламите. Останете со нас. Се враќаме во За или против. Мој гостин е професор доктор Васко Шутаров. Васко, онкологија, анкетната комисија лоцираше денеска политичка одговорност кај Филипче, кај Васев, кај Бухова и кај другите. Сепак, ова е само политичка одговорност. Ке има ли разврска овој случај? Обвинителството молчи, само имам такво чувство дека саде анкетнава комисија работи нешто на тоа поле. Но еве, политичка одговорност, каква и да е. Ке видиме ли конечно одговорност во Македонија за промена? Темата е една од најчувствителните, Љупчо, дефинитивно, кога станува збор за здравјето на луѓето, заштитено и со устав, заштитено и со обемна законска материја. Кога обично се создава и се формира комисија, знаеме и од искуство, и од историја, и од пракса, дека се формира комисија за некои работи да се забошотат и да не се дотераат до крај. Јас се надевам, и денес ми дозволи да се понадевам дека ќе има некакво финале анкетната комисија во собрание, и финалето е тоа дека мора да има политичка одговорност. Тоа што го слушнавме, со цело извинување кон луѓе што не гледаат, а им ги зголемуваме траумите, знаете, и илјадници луѓе се најдоа годинава во рацете на
на лекарите кои што требаше да се грижат за нивната болест, една од најтешките. И на овој начин само уште толку ги им ја зголемуваме траумата со цело извинување што мораме да ги елаборираме овие теми, но темата е исклучително сериозна. Зошто? Ние предмалку зборувавме за сиромаштијата. Живеачката поскапува, но во Македонија за жал после случаевите со Ласкарци, со Тетовската модуларна болница, со автобусот на Беса Транс во Бугарија, со аферава на онкологија, животот поевтинува. Тоа е најболното. Животите поевтинии за време на короната, но очигледно дека паралелно, освен со короната, животите поевтинувале и по други оделенија, и со најтешко болните, во кои што денес комисијата заклучила дека треба да има политичка одговорност. Нема поголема одговорност кога и народот ќе те осуди. Веќе јавната одговорност или народната осуда, граѓанската осуда за случајот е дефинирана, цело граѓанство го осудува овој случај. Овие случаеви во серија. Политичка одговорност мора да има во случаев, иако дел од парламентарците, од позицијата, од власта, се на мислење дека вината не смее да се субјективизира. Како што тоа, е случаев да. на онкологија? Значи, без Природна имиња, без елементарна ништо. непогода, Така, да. поплава, цунами, земјотрес. Не. Тоа е еден од најлошите. Постои трговија со стоки, трговија со капитал, со услуги. Нема пострашна, поморбидна, помонструозна трговија со човечки животи и човечки органи, за кои што се слушаше и овие години дека живееме покрај таква трговија. И таа трговија и треба да има најстроги санкции. Политичката одговорност е една од нив. Во оваа држава луѓето сакаат да видат и да чујат дека нема заштитени свети крави во политиката. Ако јавноста те осуди, а тоа е најстрашната осуда, јавниот срам, ако го имаш како приватен срам. Јас да слушнавме од сите овие луѓе кои што биле дел од овие немили случувања за кои што излегуват и многу луѓе знаеле, навистина сочувствувам со тие болни на кои што, зборувајќи за темата, веројатно им ги зголемуваме, им ги разбудуваме траумите, дали имаат добра дијагноза, дали таа дијагноза е третирана како што треба, дали се сосем излечени, дали не се. Сериозна држава од типот на скандинавските, најмалку во оваа ситуација, а јас сметам дека анкетната комисија треба и таков заклучок да донесе. Треба да бидат сите болни кои што се во моментов изложени на таква траума со причини да бидат посетени и од социјални и од здравствени власти, да прашаат што може државата после овој скандал да направи за нив, да им го подобри здравјето, да ги охрабри, да ги подржи, да им ја понуди сета грижа што како држава, ако сме сериозна, може да им ја понуди. За жал, денес исто така во собранието на народот му е преку глава од неслога, дури и околу оваа работа во која што јавноста беше обединета, дека оваа работа е крајно лоша, крајно неповолна и најлош момент, Љупче, што е, толку е паднато здравството на ниски гранки, да просто најголем страв меѓу луѓето, посебно и после короната, е да не се разболат. Државното здравство ни покажува знаци на комплетно нефункционирање и на корупција, една од најстрашните корупција во која што е врзана за животот на луѓето. И приватното здравство кое многу чини, пие дополнителни трауми на луѓето дека не смеат да се разболат и може да завршат вака, создаваат да просто се чувствуваат луѓето така како што се чувствуваат, гледајќи најчесто да ги испратат младите некаде надвор, гледајќи тие да си најдат некакво чаре и верувајќи и во чуда дека нема да се разболат, а многу е тешко во овакви ситуации во кои што луѓето живеат и под стрес, и духовно, и материјално, и секако деградиране овој период. Знаете дека бевме нападнати по најчувствителните идентитетски прашања и по джеб да останат комплетно здрави. Во години на многу руинирано здравство, јас потекнам од семејство кое што имаше лекари и паметам времиња во кои што лекарите
многу добро знае што е тоа заклетва кое што ја полагаат Хипократова, во кое што совеста и достоинството им беа приоритетни и нивните колеги беа браќа. Со нивните колеги беа браќа, но не браќа по правење коруптивни сделки. Анкетната комисија настапи многу професионално, немаше паушалност, Филипче, Васев и Бухова се виновни зашто така оцениле. Настапија при образложението со сите членови и закони кои што се прекршени од страна на министерот, од страна на директорот, од страна на државниот санитарен и здравствен инспекторат, од страна на фондот. Работа која што е најголем проблем и најголема љага за оваа власт, според мене. Еве јас како лаик, прво што ми текна кога почна да се развива онкологија е дека вината е кај министерот, дека вината е кај директорот, дека вината е кај државниот здравствен и санитарен и фондот. Логиката на нештата, тие се тие институции и така. Народот на улица го знае истото. Тоа е најпоразителното за власта, кое што досега нема приведено никого, се уште е во предистражна постапка и буквално кажано мува не ги лази, забошотува. Тоа е факт, се гледа. Заради тоа што се мешани нивни пулени. Првото име кажува многу, првото име е најблискиот човек на минатиот премиерот кој што претпоставувам и не е баш така поранешен, нели? Народот ги знаеше овие работи. Јас ги слушав на пазар од луѓе правејќи му обед, бидејќи ова е тема која што засегна многумина. Од таксисти на пазар, па во друштво ќе седнеме нормално. Сите типуваа на овие луѓе. Еве, онкологија, приказката е таа, анкетната излегува ги вади, бидејќи рибата смрди од главата, да не се лажеме. Да заев финтата е дека од опашката, мислам дека и тоа не беше лапсус лингва, дека тој и така мисли и се надева во превод, нели? Но еве, народот знаеше, сите знаевме кој е виновен, анкетна вели, ало луѓе, сте утнале според сите членови наведени тука правно подковано до коска, власта не прави ништо. Најголемата љага на власта е затоа што е апсолутно раскринка на целата приказка, представена пред јавноста која што ги знаеше овие работи, но некој требаше јавно да ги потврди. Еве имаме и потврда. Што ќе прави сега власта? Власта ќе релативизира, Да. ќе разводнува, ќе чека новогодишни празници, ќе чека домашни слави, ќе Опсе. чека да удрат тапаните за кампањата, за изборите. Власта ќе сака да ја негува културата на заборав, на која што во овие 7 години не учеше. Тоа е најлошото, тој страв од паметење што им го наметнаа на луѓето. Да страв, да паметиш што се случило вчера. Модуларната болница во Тетово ни се чини како пред еден век. Не, тоа беше пред сосем известно време. И не може таа рана да зацели за тие семејства, за ние што ги гледавме тие сцени, кои што во ни пеколот на Данте не се опишани. И уште мноштво други. Не се релативизира се, нити секој е склон на заборавање. Колку и да ни се деноноќијата за заборавање, заради тоа што ниту една добра вест не стигнува до луѓето. Еве денес и доаѓајќи наваму, подготвувајќи се за емисијата, од 10 вести да не беше шаренава на Бујар Османи за опсе, 11 се црни. Не може човек да се фати за добра вест и да го запамети денот. Вечерта пред да си легне да заборави што му се случува, ќе врти рилси, ќе врти Фейсбук, ќе врти Инста, ќе врти ТикТок, каде што вниманието му е до 30 секунди, да заборави на се и да успее да заспие. И следниот ден така. Власта ги користи тие механизми на заборавање. И таа култура на заборавање. За среќа, да не си го подценуваат сопствениот народ, онкологија беше врв на едно монструозно владење, кое што не може да не биде, да не го знаат најодговорните во здравството, заради тоа што тоа го знаеле очигледно и љадници луѓе. Или ако не знаеш, не те амнестира незнаењето. Исто така си бил лош министер. Во најмала мерка требаше да се извинат на луѓето пред да се превземат другиве моменти за политичка, а предпоставувам, ако јавното обвинителство барем во некој случај ги истара правосудните постапки до крај, дека и кривично ќе се одговарат за ова големо зло. Како ја гледаш оваа нова акција на
оние стратегиски юришници на власта, да ги наречам, оние демагози, кои што се тоа што го спомена околу црните вести. Знаеш ли кој е виновен за сето тоа? Ние, новинарите, сме биле виновни затоа што ништо розово и убаво не сме кажувале, затоа што цело време сме ги потенцирале црните работи. По толку црнила, што треба ние да ставиме розови очила и да се смееме и сега да кажуваме гачки и шеги за опсе, за прекрасниот Османи, што, мислам, ова повторно релативизација и демагогија, новинарите се виновни и медиумите за црнилата кои што се присутни во Македонија, а не тој што ги прави црнилата, односно власта. Да, тоа е начинот во кој што они ја третираат собствената одговорност, они се безгрешни, они се совршени, они даваат се од себе. Љупчо, тоа е од праисторија. Манифестациите за лебот и за игрите од Стариот Рим. Разбирате, сега само тие добиваат некакви други помодерни форми, па и виновизијата. Направи Ковачевски гаф, се избламира, но 3 дена неговото дајте вина, хочу лом, покри илјадници трагични судбини во државава, на кои што не им е ни до вино, ни до лом. Тоа е и светски тренд. Infotainment, информација која што на крајот треба да заврши, да покрие со забава, со некаква забавна содржина, со нешто што ќе да фокусира од вистинските проблеми. Здравствени или образовни или правниот систем комплетно разрушен и секакви други кои што ни се случуваат. Одговорна влада, еве спомнавме податоци за сиромаштијата, 600.000 луѓе во потполна или делумна сиромаштија. Неодамна излезе податок кој што исто така фрапираше, а за кој што власта не очигледно направи се за да поминат тие информации невидливи, неприметни. Излезе информација дека 2022 и 2021 година само во Германија државата е напуштиле скоро 90.000 луѓе. Само во Германија, да не зборуваме за другите западноевропски дестинации, кои што се интересни за нашите сограѓани кои решават да си одат. Тоа се цел велес, цел штип и една демиркапија. 90.000 луѓе си отишле за 2 неполни години, 2021, 2022. Продискутира државата со сите инструменти што ги има, аналитички и секакви други, но оваа најсериозна тема, демографскава чума, која што ни ја празни државата. Втора информација, исто така ја потиснаа точно со ова за новинарите да пишуваат весели и забавни вести, како што Министерката за култура посака од културните работници и уметниците на весели и на забавни теми да се пишува. За една година Европската агенција за животна средина вели дека починале 5600 македонци од загадениот амбиентален воздух кој што го дишиме. И тука сме пак на врвовите на Европа. ОПСЕ ја третира една од темите која што ќе биде главна тема на состанокот министерскиот е заштитата на човековата средина. Во седмиот град во светот според Македонија 5600 луѓе. Како да ја направи нормален новинар, човек, граѓанин оваа тема весела? Со што да ја покрие? Со каква глупост да ја покрие? Или со најголемата глупост да ја покрие? Не се покрива. Тие се фактите и за нас, за жал, посебно за владата, ако имаат грам одговорност, се крајно поразителни. Изборите доаѓаат сакале тие најмногу или не, бидејќи според сите анкети во низа зборуваме од најразлични извори и изведувачи, анкетите се тотално, апсолутно поразителни и не е ништо ново. Последен пат го видовме тоа на локалните избори, каде што по сите правила на нештата во светот барем требаше да се спакуваат и да си заменат од владата, но тие направија скаламуци и Заев го донесе Ковачевски, сите тие работи што бидна, па сменија 3 албански партнери во меѓувреме, нели повторно сето тоа што следува во оваа власт, но знаеме што не очекува. За 6 месеци нека бидат еве како што ќе бидат ако се на 8 нели мај, но еве за крај знаеме и кој ќе победи, и тоа да не се лажеме. Што да очекуваме, Васко, по изборите и што да очекуваме од новата власт? Што треба да очекуваме? Вие пред малку спомнавте дека најчесто ни се случува ако нешто тргне надолу, тргнува до крај надолу. Ќе ни се случи веројатно прџинска влада, која што беше еден политички инженеринг
Така. Во едни години во кои што беа такви какви што беа, но се уште држејќи власта како пиен за плот кога се држи до Пржинскиот договор, се уште да се држи до тоа, што признава? Да. Дека сме се уште таква држава Така. како тогаш, Така. или сме уште полоши? Да не случајно наместо заробена сме веќе и киднапирана држава? Или нешто полошо од тоа? Втор момент, денес председателот на собрание ги прогласи можните датуми за распуштање на собрание. Чесно е, на еден толку обучен председател на собрание, на толку обуки кои што странските нашите пријатели, меѓународни организации ги држеа, Вестминистер, ИРИ, NDI. Чесно е да каже дека овој собраниски состав неславно ќе заврши. Со 600 неразгледани и незавршени точки, меѓу кои за жал можно е да биде и денешна од анкетнава комисија, многу се плашам, и 60 собраниски седници незавршени. И европските, да не ги забораваме, И ќе одиме во знаменца, избори да. со незавршени многу горливи теми и прашања. Не само заради таа мантра што ја спомнуваат, заради опозицијата, заради нивната неможност да менаџираат со парламентарната дипломатија. Трето, не мора да ги следиме анкетите, излегуваме меѓу луѓе за разлика од власта, контактираме, не постои политичка кибернетика, политичка калкулација, која што може од актуелната власт да направи победник. И они тоа многу добро го знаат. И за жал, со тоа мнение, не знам колку ќе бидат подобри со тоа сознание. Се плашам да не бидат уште полоши и уште посвирепи од практикувањето на овој момент до моментот кога луѓето со пенкало ќе го кажат своето мислење на што мислат за ова. Што очекувам од новата власт? Тоа ќе биде нова власт. Очекувам нов морал, нова етика на владење. Очекувам нова гарнитура, честни, искрени, солидарни, умни луѓе кои што ќе се нафатат Македонија да ја градат од ново. Не знам од каде попрво, многу работи ги чека, значи луѓе полни со ентузијазам, прво да и дадат на Македонија, после да помислат дали на нив нешто им треба, да бидат мандарини од кинеската традиција. Луѓе кои што конечно ќе служат на државата, кои што ќе внесат нов морал на работење, нова етика, умност, трпеливост, ентузијазам и солидарност со проблемите на своите граѓани. Но една од најгорливите теми и проблеми ќе биде токму, ми се чини, на план на безкомпромисната борба против корупцијата, која што како општествена болест е подеднакво исто што е канцерот во медицината. Ти благодарам што беше мој гост. Ми беше задоволство. Ми беше чест. Благодарам. Благодарам и вам што бевте со нас, да сте ни живи и здрави, имајќи предвид се што се случува околу нас, чувајте се многу.